Струја е нешто што го користиме за да може да Струја е енергија. Струја е електрична енергија. Ако чепнеме некаква струја или кабел, може да се изгориме. Па, струја е нешто што го користиме во секојдневниот живот, како за готвење, за бањање, за топлење. Јас ќе му кажам дека струја е енергија. Струја е ка светело, за машина, за перене, за фрижидери. За да може да пуштиме да свети. Фрижидерот, бојлерот, микрото, телевизорот. Струја ги користат апарати за светло, автомобилите, овие светла што се горе. Преку сигналите. Преку бандерите што се. Преку тие што ги имаме на кровот. Струјата иде преку автопат, ама одозгоре. Може со сонцето, со помош од него, има соларни панели, се ставаат на крововите и така доаѓа електрична енергија. Од тие столбовите, како се вика, бе? А, бандери, да. Вие ме прашавте а каде е поврзана струјата, ја кажав, а, од куќата на комшијата. Со помош на жици, на кабли. Со кабли, со жици оригинални. Струјата доаѓа преку бандери. Оди преку жиците по бандерите тука, од кај антените што се направени за струја.